2020 година е со најниска бројка на жртви во сообраќајот во историјата на државата, изјави денеска во Штип портпаролот на МВР Тони Ангеловски. Засилените контроли од сообраќајната полиција иницираа евидентно намалување на прекршоците. Она што е факт од анализите кои што ги правиме, од бројките кои што ги имаме, е дека овие засилени акциски контроли придонесуваат за намалување на бројот на сообраќајни незгоди. Ноември 2020 споредено со ноември од претходната година имаме намалување за 21%, а декември 2020 со декември 2019 имаме намалување на бројот на сообраќајни незгоди за 23%. Севкупно земено, 2020 е година со рекордно најмал број на жртви во сообраќајни незгоди. Се разбира, било која бројка на жртви во сообраќајни незгоди е голема и се преземаат затоа и дополнителни мерки за колку што е можно таа бројка да се намали. Мобилната единица за безбедност во сообраќајот при МВР спроведе засилена акциска контрола во областа на сообраќајот на територијата на Штип, при што санкционирани се 118 возачи. Во текот на вчерашниот ден во Штип имаме 118 санкции, од кои 57 се за брзо возење, а имаме и осум возила за јавен превоз кај кои што е утврдена техничка неисправност, од контролираните 21. Исто така имаме санкции за возење без возачка дозвола и на нерегистрирани возила. Засилените контроли продолжуваат и во наредните денови. Од почетокот на годината стапи на сила и новиот закон за управување со возила. Законот овозможува полицијата да може да ги одзима возилата кои не се регистрирани на 3 месеци, ако создаваат голема бучава, и на 3 дена во случај да се технички неисправни. За сега на ниво на регион одземени се пет возила, четири во Кочани и едно во Берово.